Стадион. Емисија за вашата вистина. Добар ден на сите кои не седат. Јас сум адвокат Иван Левков од Кочери. Адвокат сум на полномошник на роднините на покојниот, т.е. на неговата сопруга и неговите деца. До сега, значи, вложивме кривична пријава против докторот која изврши нелегалната операција на покојниот Булент, против неговата приватна здравствена ординација, докторката која асистирала доктор анестезиолог, како и докторот во чија операциона сала се има извршено нелегалната операција. Ова кривична пријава е поднесена до Основното јавно обвинителство во Скопје на ден 19.3.2019 година. Од тогаш долг период немаше никаква разрешница. Со наше првично медиумско експонирање се покрена некоја постапка, бевме повикани во обвинителството во Скопје, забележавме очигледна пристрасност во работата на обвинителката, реагиравме на таа пристрасност, меѓутоа не успеавме, на крај дојдовме до решение со кое се отфрла кривичната пријава. Иако со кривичната пријава имаме изготвено на трошок на оштетените медицинско вештачење од вешто лице хирург, кој што јасно укажува дека станува збор за лекарска грешка, бидејќи докторот несовесно постапувал уште при самиот чин на операцијата, тој нема практично ни дозвола да врши операции надвор од неговата операциона сала, но тоа го извршил надвор во изнајмена операциона сала во која подолг временски период не се вршеле операции, што значи во нестерилни услови е вршена операцијата. При операцијата е земен бриз од болното место каде што требало да се оперира и без да ги сочека резултатите од брисот, докторот пристапил кон операција што вообичаено и вештакот го утврдува во самото вештачење дека необходно е да се сочекаат резултатите, да се даде антибиограма од страна на микробиологија со цел да се третира во случај доколку има некаква бактерија на болното место, кое што било случај кај Булент. Значи, Булент имал стрептокока на болното место, кое нешто се констатирало после 3 дена откако е извршил операцијата. Докторот увидел, знаел дека му е влошена состојбата на пациентот, но мислел дека тоа е како последица на некоја вообичаена реакција после операција. Продолжи да го лекува дома во домашни услови, кога се вратил резултатите од микробиологија дека има стрептокока, сватил дека е во лоша состојба и дека има сепса. Заедно со роднините го однеле во 8 септември, каде што во истиот ден на 21 во 18 часот починал пациентот. Во самото мислење, докторот укажува дека и во отпуснато писмо и во потврдата за смрт, како причина за смрт е наведена сепса, а сепсата е како последица на труење на крвта поради присуство на стрептокока на болното место каде што е вршена операцијата. Сосема нејасно е ставот на обвинителството да се става во одбрана и да прилага докази во одбрана на обвинетиот, наместо да процесира на основа на овие докази кои ние ги доставуваме со кривичната пријава едно обвинение, па да остави тоа да го вршат обвинетите, осумничените во овој случај, да даат своја одбрана, да приложат докази во нивна одбрана. Овдека обвинителката се става во одбрана на докторите, највеќе на докторот кој е извршил нелегалната операција, прибирајќи докази за факти и околности кои во конкретниот случај се веќе докажени и утврдени во самото мислење на вештото лице. Сосема нејасно е да се бара мислење од лекарска комора која што ги штити интересите на докторите. Нормално да биде застанат во негова одбрана, во одбрана на докторите. Исто така нејасно е самиот факт дека нема обдукција, она што го укажува судска медицина, дека поради тоа треба да се отфрли кривичната пријава. Па ние имаме потврда за смрт во која што тројца доктори од 8 септември се имаат подпишено, а обвинителката воопшто ги нема повикано да ги сослуша. Таму е наведена причината за смрт дека е сепса. Обдукција се прави кога не ја знаеме причината за смрт. Во конкретен случај причината за смрт е позната. Сега сме во фаза на жалба, затоа што во овој случај сме јас и еден колега адвокат, кој е адвокат на родителите на покојниот, јас сум на неговата сопруга и неговите деца. Заедно ја пишувавме кривичната пријава, меѓутоа имаме двајцата
вложено одделни жалби до Вишото јавно обвинителство. Очекуваме Вишото јавно обвинителство да го укине ова бесмислено решение. Во прилог на жалбите дадовме и дополнителен навод и мислење од страна на докторот, кој што дава одговор на наводите во решението со кое се отфрла кривичната пријава. Само да ја прашам. Слободно. Не може да не е лекарска грешка операција на црно? Па по дефолт. Не е возможно да биде извршена, значи операцијата била извршена на начин на пациентот со такси, по пат наоѓаат анестезиолог, ја качуваат во таксито и одат во изнамена ординација на доктор кој што е во пензија и која операциона сала подолг временски период не работава. Значи, а во принцип, операционната сала од една до друга операција или најмалку еднаш во 24 часа треба да се стерилизира. Кое нешто не било случај во оваа операционна сала и очигледно е дека во најмала рака и тоа е битието на кривичното дело несовестно лекување. Имаше изјави после тоа. Ова е пародија од обвинителството и лекарската комора. Булен беше опериран на црно, операцијата беше спроведена на црно, без поседување на дозвола за извршување на операција од страна на убиецот, така го нарекуваат семејството, доктор Звонко Николовски. Во нестерилна, без никакви хигиенски и санитарни услови, во изнајмена сала, за која исто така немаше дозвола за извршување на оперативни зафати. Да, докторот има направено преку 800 операции и после операцијата на Булен има вршена операција. Мислам, има такви сознанија. Не е затворена, мислам дека е затворена, или? Значи, тој врши операција во други операционни сали, не во неговата, тако што беше случајот и со Булен. Значи, ако мислите, докторот не ја врши операцијата во неговата операционна сала. Да, практично, тоа го знам. Тој и нема дозвола да врши операција надвор од неговата сала, а тоа го прави. А тогаш треба да има санкции и за тој што е изнаимал салата. Па кривичната пријава наша е и против докторот кој што има извршена нелегалната операција и против докторот кој што овозможил во неговата операционна сала се вршат операции, против анестезиологот и против двете ПЗУ во собственост на 20 доктори. Вака, господине Иван Левков. Да. Вие сте адвокат по долго време. Неказнивост на лекарските грешки. Има ли обратна ситуација? Многу тешко, како сакате и самите рековте, лекарска солидарност, како да ја наречеме. Они меѓу себе нема никогаш да... Малку е сензитивна работа, луѓето и тешко тужат. Еме, кајде. Што покажува праксата? Не можеме да најдеме вешто лица од областта на медицината кога станува збор за доктор кој што има направено некоја грешка во... Колку и да очигледна. Значи, има конкретниот случај, првите 23 доктори кои што ги консултиравме за вештачење одбија да се работуваат од причина што биле блиски со обвинетиот, па и поради колегијалност, меѓутоа потврдија дека во конкретниот случај неспорно станува збор за лекарска грешка. Значи тоа вика неспорно од целата оваа документација која што е јаме ние со која располагаме. Значи тешко се движат овие судски процеси против лекари. Па и сами гледате се. Ние имаме од една страна кривична пријава и медицинско вештачење, од друга страна имаме мислење на лекарска комора и мислење на Институт за судска медицина, која што во конкретниот случај се вреднува многу повеќе од колку стручен навод на доктор хирург. Мислам, надлежностите на лекарската комора и на Институт за судска медицина не се во оваа насока да даваат мислење за вакви конкретни, како што е овој случај. Останете на линија, би требало да имаме контакт со Сулейман Ибрахим, татко на Булент Ибрахим. Сулейман, дали се слушаме, дали се гледаме? Да, и се слушаме и се гледаме. Поздрав до вас и до Левков. Иван Левков. Направивме разговор со Левков. Повелете вие со она што го чувствувате, она што го правите сега и... Што очекувате? Дали правдата конечно ќе излезе на виделина? Види вака. Цела година и нешто се криеше документот под фиоки.
Левков убаво кажа дека по инсистирање беше веќе извен предметот на виделина. Една работа сакам да кажам, а јас ја имам таа вистина од еден мој пријател доктор, дека дотишниот, што не сакам името да му го спомнам, Звонко, докторот, што го оперира мојот син, бил во 2001 година, за време на конфликтот, работел за УДБА. И мене одна веднаш ми падна во очи та вечер, кога син ми веќе отиде во другиот свет, докторот не вика, дежурниот доктор не вика, дали сакате да му направиме обдукција? Тоа е клинично дело. Тоа не сме да ме праша мене, тоа во судската медицина го има тоа. Тоа не сме мене да ме праша во изгорена душа, да ми речи мене обдукција. Добро, јас не се служив, меѓутоа, тој не смееше да оди со моето, со мојата идеја. Тој требаше тука да запрети, зашто знаеме сите дека судот, односно во медицината, постои правило, пациент кој ќе умре на болничко, мислам во болница, тој обавезно оди на обдукција. Ајде, после тоа ние се побаравме од надлежните органи, таму се направи ексхумација. Ни беше потврдено дека државата му боржи многу пари на здравството и затоа не е направена ексхумацијата. Ова е игра, овдека се играше игра со докторот, кој одеше, идеше, мислеа дека татко му е, и тој истиот доктор, убаво кажа Левко, тој истиот доктор, во нехигиенски услови, катастрофални нехигиенски услови, не чекајте ги резултатите во вторник од Брисот, што му го зеде, пари дадов, колку требеше уште пари, ке даде син ми да останеше жив. Му прави операција, значи алчен за пари човекот. Во вторникот му издегуваат резултатите. Како што рече Левков, тој треба прво да го лечи, па после да го направи операција. Син ми нарече добива огромни болки, му се ова на докторот викат, од операцијата, каква операција? Вторникот доаѓа. Види се куриозитет. Во вторникот доаѓа докторот, му дава инфузија во домашни услови. Забранете то, кривишно дело. Ево, проверете, ќе видите дека кривишно дело е доктор инфузија да му дава на пациент во домашни услови. Исти болки син ми. Следата пак го вика, рече, пак доаѓа. Пак му дава со жена му заедно сега, и доаѓа му дава инфузија. Па, соле бе, па не сме лаици, сите сме учени луѓе, не сме лаици. Јас да бе, доктор одма ќе свати дека после операцијата може да боли само болното место. Меѓутоа, во организмот се случува чудни работи. Син ми од после неколку часа почнува од понеделникот натаму да повраќа, да оди пролив. Па нели е доктор тој, нели е специјалист, нели треба да знае дека нешто во организмот се случува, нешто се случува во организмот, што нешто што да го тера на повраќање на пролив. Огромни болки. Јас не можам да сватам, а верувајте, сигурен сум дека во вторникот тој кој ги добива резултатите од дека син ми има стептокока, тој прикривајќи ја својата грешка, јас тврдам со се глава, прикривајќи ја својата грешка намерно, ова е намерно убивање на син ми и намерно губи, смислено губи ради тоа што да ги прикрие своите неспособности. Јас не можам да сватам каква етика, како морал има тој доктор. Добро, господине Ибрахим, дали го знаевте, вие сте го сретнале, овој доктор, како дојдовте до него, колку беше договорено, колку плативте, кој ве испрати таму? Мене ме прашуваш? Да. Еве вака. Син ми имаше едно известно време, работеше во Центар за управување со кризи, и еден пријател негов таму во Центар за управување со кризи му викат, јас се направив операција, викат, кај докторот овај, и ако сакаш да правиш и ти, добро е, викат, син ми не е проблем. Му пуштам пари, оди во петокот, 3500 денари, тој не му взема ништо друго, само му взема бриз, односот. И му викат, да дојш понеделник, ќе те оперирам.
Јас често упорно попрашувам седми, седми, како бе доктор, как, во какви услови ќе те направи ова она? Тој сигурно имаше болки, понеделникот, савање, знаата, жената, заедно одат во неговата лабораторија, Божја лабораторија, а немаше право и да работи во, и тој во таа лабораторија. Ги качува в кола, ги носи некаде кисела вода, не знам се тоа што, најверојатно кисела вода таму некаде, и женава влекува, кога гледа натре столе, верувајте, во неки гигиенски услови, тие филџаните не избиени, прашина секаде, и женава додека дојде да му речи на докторот, докторе, во какви услови ти да правиш операција? Тој веќе таа сестра, таа докторка, таа сестра, не знам што беше од 8 септември, му дава анестезија и го прават операција, 1000 евра столе дадов, не жалам за парите. 1000 евра дадов, уште 100.000 евра ќе позајмев, ќе дадев седми да беше жив. Само, не може да сладам една работа. А познато дознавте кој докторот, какво досие има, каде работил предходно? Еве докторот. Докторот прво во 2001 година, како што ви реков, работеше, то сигурно можам да подпишам, дека работеше во 2001 година за време на конфликтот за УДБА. Не знам какви криминални деанија имал таму. И сега, јас тврдам дека полицијата, судот, него го бранат. Мајка ма е толку многу упорна, што не знам што прави и како прави по Скопје шета. Столе, син ми замина, тој шета по Скопје. Каде е правдата, брат? Каде е правдата? Вие го знаете, Бунета, многу, многу добро, работаше со вас, се гордееше со вас, се гордееше со екипа, викаше татко, бе, да види со каква убава, феноменална, професионална екипа работам. Син ми беше човек за се. Прекрасен човек, да. Докаде сега, адвокатот кажа, како сте дома, што прават децата, нека се живи и здрави, што се случува со семејството, треба малку храброст повеќе, за да обстоите на патот до правдата. Ево, Сторе, зашто не знам временски како си врзан. И уште 2-3 минути можеме, да, завршуваме. И се брзам, мислам ти да не се она, види Столе, па јас 2 години сум жив мртовец. Јас 2 години не живеам. Јас Столе секоја вечер му ја земам сликата, заспирам со неговата слика. Станувам наутро Столе, станувам со неговата слика. Сликата му е тука, гласот му го нема. Срцето ме боли Столе, срцето ме боли. Ликот ми треба, ликот ми не достига. Неговиот глас, неговиот дух, тој Столе беше за мене и брат. И се ми беше Столе. Столе, верувај, се ми беше. Јас ведем дека без него не можам да живам 2 минути. Женава е уништена. Женава е катастрофа. Женава е во катаклизма, во... не знам како да те објаснам. Дечината, ево, во мој раце се јас ќе пораснам, јас ја гледам и не можам да сватам една работа. Како Едош не најде добре с тој докторот да се извини, да рече, извинете, сгрешив, пак ќе сватев, луѓе сме, меѓутоа, Столе тоа нешто не го направи. Столе, јас гарантирам, јас и на Телма неколку пати издегов и на Снежана Созен, Снежана Луперска Созен му кажа дека јас овдека не останувам. Јас и со Левков, со адвокатот и со другиот адвокат, тројцата сме така, се договориме, ќе одиме до крај. Ќе одиме до Страсбург, ќе одиме до крај. И Столе, верувај, додека тој е жив, и јас ќе останам жив. Не можам да сватам како може, и Левков кажа, покрај сите тие грешки што ги направи, човекот да шета мирно ни Скопје, а јас секоја вечер, секој ден плачам Столе. Јас сум изгубен човек, јас сум пола човек Столе. Едва издржувам со ученици на гимназија. Едва издржувам, секој ден плачам.
дечината ојде прво одделение, почне да оди дете во сега на булента и го прашуваат: кој ти е татко ти? И ова вика: татко ми умре, татко ми беше булент, татко ми умре, без татко сум. Болки столе големи, огромни болки столе. Едвај живеа мама. Да привршуваме, имате ли уште нешто да кажете? Тоа важи и за Иван Левков и за вас, господин Ибрахим. Па, имате за крај... прашања. Ја мислам дека... Уште минута имаме. Значи, кажавте, кои се понатамошните потези што ќе ги преземете, нема да се откажете. Кои се очекувањата, ве кажете? Очекувате обструкции? Очекувате солидаризирање понатамошто на фелата? Повелете. Па, очекувам дека жалбите треба да бидат усвоени, дека предмето треба да се врати на повторно разгледување, дека со дополнувањето на вештачењето, кое што е приложено кон жалбите, сметам дека е даден одговор и на сите оние околности на кои што е заснована јавно-обвинителската одлука, особено ова ќе го потенцирам, значи вештото лице на прашање, на дополнување вештото лице кое што го ангажира в мене, хирургот, велим вака. Дали доколку била извршена обдукција, што со неа би се констатирало, а не може да се констатира врз основа на расположивите докази? Вештото лице одговара. Со извршена обдукција би требало да се потврди наодот од тимот на лекари на ГОП 8 септември, кој ординираме пред настапувањето на смртта. А во таа потврда, како што кажав, како причина за смрт е наведена сепса, односно сепсален шок. Сепси шок. Како последица на операција со за хемороиди. Сметам дека ова е сосема доволно за да може обвинителството да го убедиме да покрене постапка и да остави на докторите да во нивна одбрана дадат докази, а не тоа да го прави обвинителката да се јавува во улога на бранител на докторите. Пожелувам успех и среќа секако. Благодарам. Ибрахим. Ео, јас ќе кажам една работа столе, да го запамтите. Новинарството треба да е на прво место. Треба новинарството да биде ослободено од сите спреги, од сите политики. Вие сте новинарите огледало на општеството. Вие сте новинарите се наши заштитници. Додека новинарството не работи, додека не му дават на новинарот слободно да се изразува, слободно да истражува вакви работи, а не да истражуваат кокошката на комшијата Цојца, ај се обдукција ќе му направиме на кокошката, зашто Цојца. До тогаш, верувај столе, вие сте првата единствена главна слика и огледало на нашето општество. Ве молам, и сите новинари во Македонија, дајте да станеме на ноце. Дајте и болните луѓе, тие што се болни ко мене. Јас сум жив мртовец, толе. Јас ќабе што живеам за да доживеам правдата. Ве молам, бидете секогаш со народот, народот уште повеќе ќе ве сакат. Ако не сте вие, сите многу работи ќе бидат скриени. Ништо не ќе се знае во Македонија. Благодарам, пи пожелувам. Стадион. Емисија за вашата вистина.